Екипата на Турново од истоименото село е победник на 10-тиот по ред Драганица Куп, кој вчера се одржа во Кочани. Дечињата на тренерот Никола Секулов во групата глатко ги совладаа своите врсници од Осогово и од Кочани, а во финалето и екипата на Ѓорче Петров од Скопје и заслужено го понесоа победничкиот пехар. Турновчани ги освоија и титулите најдобар фудбалер во извонредниот Дине Цветанов и најдобар тренер Никола Секулов. Митко Андонов од Осогово беше прогласен за најдобар стрелец на турнирот. Денес заврши 10-тиот по ред традиционален турнир Драганица Куп, кој што доста успешно, имаше доста забава, доста дружење и едноставно покажаа младите дечиња дека поседуваат квалитет, а иднината останува за нив. Ние сме задоволни од сето тоа прикажано, имаше добро дружење и едноставно на крај ги поделивме наградите за најуспешните, каде што освоено пето место беше за ФК Кочани од Кочани, освоено четврто место за Осогово од Кочани, трето место освои ФК Плачковица од Радовиш, второто место го освои Македонија Ѓорче Петров и победник на турнирот е Хоризонт Турново од Турново. Во градското дерби помеѓу фудбалскиот клуб Кочани и фудбалскиот клуб Осогово победија осоговци со 4 спрема 2, со што се изборија за малото финале и борба за третото место, но загубија од Плачковица од Радовиш со 2 спрема 1. 10-тиот меморијален турнир Драганица Куп и оваа година успешно го организираше фудбалскиот клуб Осогово со поддршка на локалната самоуправа и бизнис секторот. За разлика од претходните години, натпреварите се играа по 30 минути на половина од теренот, со по осум фудбалери. Единствено финалните средби траеа 40 минути. Еве ги резултатите. Група А, Осогово Турново 0 спрема 2, Кочани Турново 0 спрема 2 и Осогово Кочани 4 спрема 2. Во групата Б, Македонија Ѓорче Петров Плачковица 0 спрема 0, на пенали победија Скопјани со 1 спрема 0. Во натпреварот за третото место Осогово загуби Плачковица со 1 спрема 2, а во финалето екипата на Турново ја совлада Македонија Ѓорче Петров со резултатот 4 спрема 2.